28-годишниот Мартин Милоевиќ од Штип веќе шеста година се занимава со реставрација на виолини. Во единствената и скромна работилница во Штип, Мартин започнал да работи од хоби. Оваа желба ми се роди сосема спонтано. Како созрев како музичар, така имав и потреба за сервис на својот инструмент. Во тоа време социјалните мрежи не беа толку развиени како денес, па така одлучив да пробам сам. Прво почнав со поедноставни операции и потоа стигнав до овој левел каде што сум денес. Кога виолината ќе го добие вистинскиот звук, тогаш работата е завршена, вели единствениот мајстор за виолини. Што е можно да се доведе до подобра состојба. Да изгледа добро, да звучи супер. Исто реставрирам и пукнатини, значи комплетна реставрација. Колку време ти е потребно тоа сѐ да го направиш? За времето е малку дискутабилно, затоа што првично треба да се осознае колку време ќе ми треба за самата реставрација на виолината. Поточно што квар има. Мартин е музичар од мали нозе. Освен што поправа и свири на виолина, тој веќе ја има изработено и првата електрична виолина. Ова е мојата прва виолина, за почеток електрична. Процесот траеше околу 3 месеци. Материјалот е алдер, вратот е јавор, ќе видите ебони, фингербордот ебони, кордер, подбрадник ебони. Во план ми е да изработам за прв пат моја акустична виолина. Ама тоа е во некое идно време. Од оваа професија не се заработува, но во случајов многу поважни се љубовта кон музиката и желбата да му се продолжи животниот век на инструментот, кој според многумина го дава најубавиот звук.